Почитувани сограѓани, ми претставува огромна чест, задоволство и мотив што токму јас сум избран за да ја водам битката за градоначалник на општина Ранковце. Верувам дека заедно, со заеднички сили, ќе се сплотиме и ќе ја поразиме оваа власт, која што во Ранковце е веќе 8 години. Изминаа 8 години во неработење, 8 години изгубени во нереализирање на проекти, 8 години уцени, закани, изгубено достоинство и затворени врати на општината за обичните граѓани. Време е сето ова да го промениме, затоа како надпартиски кандидат ве поканувам на сеопшто сплотување со една заедничка цел, да ја поразиме оваа неспособна и неодговорна власт. Владеачката структура пред 4 години понуди програма со слоган „За живот во Ранковце“. Од таа програма, почитувани сограѓани, реализацијата им е сведена на минимум. Ветија изградба на откупен сточен центар, изградба на канализациона мрежа во населените места, изградба на парк во село Псача и село Одрено, воведување на патролна амбуланта во село Герман, реконструкција на училиште во село Герман, реконструкција на водоводна мрежа во село Псача и многу други проекти кои се користеа како алатка за манипулација на мештаните за време на локалните избори во 2017 година. Тогаш, можеби излажавте, но сега тоа нема да ви помине. Јас, како иден градоначалник на Ранковце, мојата предизборна програма ќе ја темелам исклучиво на проекти кои што се остварливи, проекти кои што се издржани и неопходни за нормално функционирање на моите сограѓани. Општина која што ќе биде сервис на граѓански услуги, без разлика од која политичка опција доаѓате. Во мојот мандат исклучиво ќе работам во интерес на граѓаните со цел да ги реализираме нивните потреби и барања. Ќе се залагам за економско и ефикасно функционирање на општината.